По десетина интервенции дневно имаат кочанските пожарникари во измјатите три дена, откако земјоделците започнаа да ги палат трските и остатоците од ожнејаните жита во нивите. Гасењето на огнот е отежнато поради непристапноста на теренот, а дополнителен проблем создава и ветерот, кој неконтролирано го проширува просторот што гори. За сега нема поголема материјална штета, но поради близината на помошни земјоделски и други објекти, против пожарните екипи се принудени да останат на терен и покрај локализирањето на пожарите. Една од интервенциите се случи по пладнето во близина на производствените хали на поранешен Атом. Територијалната противпожарна единица во 14 часот и 15 минути доби дојава за пожар настанат под турските гробишта. Значи, еден апел до граѓаните на општина Кочани да не се палат нивите, пошто веќе последниве два дена нон-стоп територијалната противпожарна единица интернира на, така кажано, на истите места. Пожарникарите и лично им укажуваат на земјоделците за опасностите што можат да ги предизвикаат со неконтролираното палење на страништата и трските во нивите. Истовремено ги предупредуваат дека казните за сторителите што ќе бидат забележани се високи и изнесуваат од 1500 до 3000 евра. Појавата на палење на земјоделското земјиште се повторува секоја сезона пред почетокот на пролетните подготовки за сеидба. А во изминатите години имаше и случаи кога од неконтролираното ширење на пожарите изгореа неколку лозја и овоштарници.